Целта на самиот проект е да студентите стекнат едно практично знаење, едно практично искуство од врвни менаџери и представници на бизнис секторот од реалната економија во нашата држава, информации и знаење кои што ќе ги прошират нивните теоретски хоризонти, меѓутоа ќе стекнат информации кои што можат да ја помогнат во насока на заокружување на своето академско знаење и во насока на полесно вработување после завршување на своите академски студии. Во рамки на проектот студентите учат од бизнисот, денес го имаме Анатол Кутревски, извршен директор на една од најдобрите македонски компании ПКБСКО Скопје, кој што ќе го пренесе своето знаење, своето искуство на нашите студенти. Меѓутоа, во наредниот период се планирани серија на гостување на други врвни менаџери од македонскиот бизнис и посета на наши студенти на компании во низ целата територија на Република Македонија, со што ќе заокружиме еден циклус. На крајот на месец мај ќе организираме една конференција, која што конференција ќе биде во насока на улогата и значењето на високото образование за развојот на македонската економија и македонскиот бизнис. И мајки во предвид каква е состојбата со пазарот на труд во нашата држава, во делот на дефицит, нели, на работна сила, и мајки во предвид дека младите луѓе се повеќе се селуваат, ова активност и овој проект, кој што е заеднички проект помеѓу Комората и Универзитетот Гоце Делчев, е токму во таа насока да ги задржиме младите луѓе да не се иселуваат, односно своето работно место и својата професионална кариера да ја градат во македонската економија. Ние ќе направиме секако универзитет да едноставно им го возможиме тоа на нашите студенти, а секако бизнисот е исклучително заинтересиран, затоа што на бизнисот му се потребни висококвалификувана работна сила. Овие настани имаат за цел да ги приближат студентите заедно со компаниите, а тука факултетите и комората ќе бидат линкот за реализирање на овие активности. Студентите учат од бизнисот, произлезе како заедничка иницијатива на двете институции, и истата е во рамки на активност на Советот за напредување на високото образование и стратешките истражувања, кој беше основан пред 2 години од страна на Стопанската комора на Северна Македонија. Истиот има интенција да продуцира функционално континуирано образование кое е померка на бизнис заедницата. Целта на овие настани е да го забрзаме циклусот на вработување на идниот кадар, но исто така и на студентите да им дадеме една перспектива со подобро запознавање на самите работни процеси, технолошки процеси и автоматизација во компаниите, но исто така и од страна на самите еминентни менаџери македонски да се запознаат со деловните процеси во самите компании.